Геврек мислам. Нема веќе геврек. Се смути. Значи, моја асистентка ги видела. Јас сите ги видов. Вие сте позади. Продолжете на крставијата, ве молам, сите еден чекор десно и сите еден чекор лево. И да дадеме сила на оние што Тоа ми е он директор. Ало, доктор нека дојди! Доктор, ако може, еј! Чекај, море, нека дојди. Застанете го говорот. Некој паднал у несвест, изгледа. Господи, ја прости душата на починатите, таа болка е непреборлива. Јас сум и мајка, и сестра, и тетка, и можам да разберам што се случува. Помош! Собирате за да се искаже почит, а не да се протестира. Ова почит треба кон загинатите да искажеме во мир и тишина. Ве замолувам. Брза помош! Георг, ќе ве замолам, како студенти на УКИМ, како средношколци, да се собираме на сите собири заедно, да искажеме почит и да, ако треба да помогнеме, да помогнеме и да се организираме сите. Напред пред мене можете сите кои што сакате да запалите свеќа да запалите. Пред Правниот факултет се наоѓа книга на жалости, секој кој сака може да се потпише. Овде може доколку сакате да донирате финансиски средства кои ќе бидат донирани кон Црвениот крст. Повторувам, овие собири се за да искажеме почит кон загинатите и заедно како студенти обединети да покажеме во вакви моменти сплотеност. Не, све. Пошто ќе го видите за кратко на Инфомакс, пишува додека траеше говорот на Јавите, не бире бара. Се собираа неколку лица, министерката продолжи со Што ќе се случува после? Кој е, Значи, овие денови организираме заеднички собири, а потоа ќе се произнесеме и понатака како би действувале. Значи, сега деновите на жалост Да, да. Не планираме да протестираме во моментов, сакаме да искажеме почит кон семејствата, бидејќи во овој момент, како што кажавте, денови на жалост се и ние така ќе ја движиме на собир. Јас сум дојдена тука денеска на ова собирање на УКИМ да го искажам сопствениот револт и револтот од сите граѓани, заради тоа што гледаме дека државата ни иде во поголема пропаст и дека никој не реагира за ништо и само префрлаат вина. Дека мора ова еднашка за секогаш да прекине, да прекине корупцијата, да прекине гледање само за себе и да не се интересира за целиот колектив, затоа што ние сме држава и треба сите да се грижиме еден за друг. Каква беше енергијата тука? Јас почувствував голема тага, револт и не знам што да кажам. Дали знаеш што ќе се случува понатаму? Дали ќе има собири, дали Да, споменаа дека ќе има собири целата недела на различни кампуси во Скопје, а нешто слушнав дека се спомна дека ќе се иде и за Кочани. Дали имаат студентите некакви барања или моментално се само собири за изразување на тага? Сега за сега изразување на тага, но верувам дека ќе има многу барања. Многу се барањата. Најголемото е да престане корупција да се има и да престане вакви жртви да се има заради туѓ профит и туѓо полнење на џеб. Тука сум иницијатива на народот, на студентите, на сите незадоволни од оваа држава, затоа што очигледно повторно и повторно се случува истото. Надлежните не знаат да се соочат, односно корумпирани се и затоа се повторуваат несреќи, повторно жртви и тоа мора да застане, мора да престане и народот има моќта да направи нешто за тоа. Затоа денеска имаше собир и се осеќаше револтот на народот, тагата, трагедијата се осеќаше, имаше луѓе што се онесвестија. Не знам. Дали студентите имаат некакви барања моментално? Барањата се со оваа ситуација да се соочат како што треба, не да биде повторно под тепих ставена како сите други, да бидат затворени сите тие што треба, да земат одговорност и јавно да биде сѐ објавено и кажано, да не се кријат работи повторно како секој пат.